Туристичкиот бисер, Равна река во Пехчево ќе се електрифицира во наредниот период. Имено четири мали хидроцентрали ќе се градат на изворите на реката Брегалница во туристичката населба Равна река. Градоначалникот на Пехчево, Игор Поповски, вели дека изградбата на малите хидроцентрали почнува за околу еден месец. На 8 мај, пред недела време, владата, односно Министерството за животна средина, даде уште една концесија за хидроцентрала на туристичката населба Равна река. Со тоа веќе имаме три концесионери, односно три хидроцентрали дадени под концесија. И тоа е патот што требаше да го отпочнеме и да завршиме крајно електрификацијата на туристичката населба Равна река. Значи, концесионерите во договор со ЕВН веќе мислам дека имаат постигнато договор, ќе отпочнат изградбата на далеководот. Во месец јуни ќе отпочнат со изградба на хидроцентралите, паралелно со тоа очекуваме да се почне и изградбата на далеководот. За општина Пехчево, електрификацијата на Равна река е клучна за развој на туризмот. Годинава продадени се 20 парцели за викенд куќи, од кои една и за изградба на хотел. Поповски истакна дека кон крајот на мај се очекува да се распише и тендерот за изградба на канализација во оваа туристичка населба.